Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Со предлог буџетот за 2019 година, изготвен од владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, обезбедуваме повеќе пари за граѓаните. Социјална праведност, поголеми плати, поголем раст на економијата и подобар живот за сите граѓани. Со овие политики, од парите што секој граѓанин ги одвојува, преку низа на мерки, создаваме систем на поинакви вредности. Парите да се вратат назад кај граѓаните, а економијата да расте уште позасилено. Трендот на раст на платите продолжува и во 2019 година. За 5% повисоки плати ќе добиваат вработените во здравството, образованието, полицијата, војската, вработените во детските градинки и социјални центри, културните работници, како и вработените во јавниот сектор. Докторите специјалисти ќе добијат покачување од 10%, да продолжат да работат во нашето јавно здравство, позадоволни и помотивирани. Новото праведно оданочување ќе обезбеди дополнителни средства за спроведување на мерките што извлекуваат од сиромаштија. Се воведува и нов реформиран систем за социјална заштита. На примателите на социјална помош, помошта им се зголемува и до 300%, а се олеснува пристапот до надоместокот на дополнителни 11.000 домаќинства, покрај постојаните 24.000 домаќинства кои во моментот примаат социјална помош. Се воведува и детски образовен додаток, кој има за цел да извлекува од детска сиромаштија, а преку кој ќе бидат опфатени околу 60.000 деца. Пресвртницата на економската политика ќе се потпира на забрзување на реалниот раст на економијата за 3,2%, но и на креирање мерки и програми за вработување кои ќе допринесат за отварање на нови работни места. Предвидуваме раст на бројот на вработени во 2019 година за 2,1% и намалување на просечната стапка на невработеност на историски најниско ниво досега. Со предвидените мерки невработеноста ја намалуваме на ниски 20%, со помош на мерки за вработување вредни 1,1 милијарда денари, како историски највисок износ. Почитувани, ова се само дел од низата мерки содржани во предлог буџетот за 2019 година, со кој обезбедуваме повеќе пари кај граѓаните, социјална еднаквост, забрзан економски раст и подобар живот за сите граѓани. Очекуваме овие мерки да направат сериозно придвижување на економијата и стандардот на граѓаните, надополнети со интеграциските политики. Буџетот наскоро ќе биде и пред нас пратениците. Повикуваме на конструктивна дебата и отворени можности за дополнителни подобрувања во интерес на граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како државотворна и одговорна партија, продолжува да работи во интерес на граѓаните. Ви благодарам.